Имунизацијата на населението нема да запре. Во текот на наредната недела се очекуваат вакцините на Синофарм и Спутник, како и вакцини од Бугарија и Грција. Според министерот Филипче, од вчера по вакциналните пунктови се дистрибуираат вакцините на Фајзер. Комуницира со институтот во Москва и даде повратни информации. Најавата за пристигнување на вакцините од Синовак е за почетокот на јуни. И така кажа дека првата недела, првите десетина дена треба да ги очекуваме. Имунизацијата нема да запре. Вчера, завчера стигна Фајзеровите вакцини, тие веќе ќе бидат дистрибуирани. Во текот на недела очекуваме и други вакцини да стигнат. Поставениот механизам, тие ќе се распределат и вакцинацијата ќе продолжи. Според Филипче, ова значи дека во наредниот период вакцинацијата ќе продолжи со истата динамика, како и претходно, кога се вакцинираа и по 12.000 граѓани на ден. Веќе од следната јас очекувам со сите тие вакцини кои што оваа недела ќе пристигнат, истите бројки да ги постигнеме. Така да и сега во овој момент има вакцинација, зборувам за првата доза. А од следната недела тој број ќе се врати со истата динамика како што се одвиваше претходно. На денешната пресконференција Филипче најави дека очекува во наредниот период заинтересираноста да биде уште поголема. Меѓутоа и со кампањата која што, еве, чекаме да се амплифицира и така натаму, да уште поголем број на граѓани се пријават. Значи, не се сѐ уште сите вакцинирани и тие вакцини воопшто нема да бидат неискористени. И не ги креираме препораките и ставовите кој со која вакцина треба да се вакцинира врз основа на тоа што е расположливо како тип на вакцина. Туку Според извештајот на Министерството за здравство, до сега прва доза на вакцина примиле 331.034 граѓани. Ревакцинирани се 94.156, додека бројот на пријавени граѓани на платформата Вакцинација МК е 433.787.